Паваќа ќе се институциите на системот ќе им проработи мозокот, најискрено да ви кажам. Во спротивно, еве најискрено ви кажам. А ако вака продолжи, нека очекуваат социјални немири од пошироки размери. Овој народ е стрплив, али кој ќе му дојде глава. Бидеме јасни. Тоа не може вака више да продолжи. Затоа што задираат во нешто што е живот на крај краева, едноставно така кажано и така. Така, вие лично сте се соочиле со тоа, многу луѓе имаат, нели, барем некој член во фамилијата. Па тачно, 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 тачно. Еве, јас сум лично во февруар 2021 почнав со хемотерапија. И кога ги слушам сега карактеристиките на примањата на таа хемотерапија, дека требало коса, повраќање, нестабилност, не знам што таму и таква работа, викам, кај мене тоа симптоми немам ништо. Отидов, си зелов колата од паркинг таму, си се качувам, си возам, во автобус си одам, уопште никакви симптоми. Значи, мене, Бог знае што ми ставале и таква работа. Па.